91 предизвик трансформирај го твоето тело со програмата Slim Logi на Slimline. Комбинација од супременти за максимални резултати во текот на 90 дена, ограничен калоричен внес, намалување на апетитот, забрзување на метаболизмот, соборување на масните настраги, детоксикација на телото. Slimline Club е компанија која се занимава со производство и продажба на производи за слабење пред се, а во поново време сме свртени во областта на козметиката. И нашето представничество се наоѓа во Скопје, основното седиште, меѓутоа ние сме извозно ориентирана компанија која своите производи, своите брендови, капсули, шејкови, чај, кафе ги извезува во регионот. Имаме исто така представничество во Белград, Загреб, Сараево, Мостар, Бања Лука. Нашите производи се познати на македонскиот пазар од 2009-та, поточно 2010-та година. И сме популярни најмногу заради резултатите кои што ги даваат нашите производи, брзо и ефикасно слабење и постигнување на целта за сите оние кои сакаат своето тело да го доведат до совршенство. Тоа се производи од екстракти на билки, кои што витамини, протеини, шејковите, чаевите се исто така од билки, од зелен чај премногу, исто така гарсинија гамбонџа. Тоа се све истакнати билки кои што го потикнуваат метаболизмот, го забрзуваат согрувањето на масните наслаги и целта која сакаат оние кои што сака да доведат својата фигура во добра форма, се постигнува многу побрзо со нашите производи, отколку едноставно, но и секако потребно е со редуцирана исхрана и со физички активности. Slim Logi е комплетна лайфстайл платформа за секој кој сака да го доведе својот изглед во топ форма. Содржи производи, програма од план на исхрана и вежби и содржи онлайн и офлайн поддршка. Тоа е едноставен и ефикасен, а пред се забавен начин за постигнување на вашите цели. Уште пред 6 години, во 2010 година, со мојата колешка Билјана Нумовска се зашленивме во овој мултилевел маркетинг, првенствено затоа што сакавме да ги пробаме овие капсули, кога видовме дека се доста ефикасни и се решивме да се вклучиме во овај мултилевел маркетинг. И еве веќе 6 години, како што споменав, сме едни од поуспешните во Битола. Клиентите меѓусебно сами се убедуваат, пошто секој кој пробал сигурно сака да се пофали со својата тежина што ја постигнал, посакуваниот изглед на телото, како изгледа, и секој кој ќе го праша сигурно ќе им каже дека Slimline е причината зашто јас го постигнав тоа што го сакам. Така да ни е лесната околност тоа што веќе не знаат. Отам порачуваат дека со вашиот придонес кон заедницата ќе бидете и вие успешна приказна која ги мотивира и инспирира и другите да започнат подобар и поздрав животен стил. Вечерва сме на отварање на нашиот втор локал во Македонија, во Битола, во Трговскиот центар Кеопс. И голема чест ми е, бидејќи едни од нашите најдобри соработнички овие 6 години во Македонија се Билјана Нумовска и Елена Јурукова, кои што заслужено го добија правото да го отворат ова представништво и да им понудат на клиентите од овој регион одлични производи и одлични услуги. Коктел за нивите пријатели, деловни партнери, потенцијални клиенти во новоотворениот простор во зградата Кеопс во Нова Битола.